I think this is a normal democratic process. Таа средба, тоа е нормално во еден демократски процес после изборите. Веќе видовме дека имаше еден обид за формирање на владата, исто така претседателот на државата имаше консултации со претставниците на политичките партии и тој им даде совети на партиите за тоа што му е потребно за да може да му го даде мандатот на следната личност. Ние се разбира дека како Европска Унија ќе го надгледуваме самиот процес. Сите политички партии треба да бидат длабоко посветени на агендата на Европската Унија. Ние мислиме дека нема да биде тешко да се обезбедат 61, па дури и повеќе од 61 потписи. Тоа што е важно е новата влада која ќе произлезе да биде посветена кон реформите, а тоа е важно за целата земја. Мислам дека тоа што му е потребно на земјата е коалиција за реформи. Токму поради тоа мислам дека нема да биде тешко да се соберат потписи за коалиција која ќе биде посветена на реформите на Европската Унија.